Артан Груби, олицетворение на Ахмети. И сега преку овие процеси паднаа неколку, ајде да се изразам така, митови кои што владееа за ДУИ и за Ахмети, а тоа е дека, на пример, Ахмети е непобедлив и секогаш е дел од владата. Еве сега, ДУИ е во опозиција, веќе си ја прифати улогата на опозициска партија, нема тука веќе никаква дилема. Вториот момент беше, особено помеѓу нивниот електорат, е дека Али Ахмети е многу чесен човек кој што никогаш не сака функции, но сега гледаме и така се покажува дека најмалку можеме да го наречеме чесен. И третиот момент, кој што е не помалку важен како мит кој што се сруши овој период, а тоа е поддршката која што има од странците. Видовме дека веќе пола оние кои што се ставени на црната листа се од членови на ДУИ, да не може да се повикуваш на странците кога си корумпиран како политички субјект, така што овие три мита се срушија.